Pa ovo drug hadis koji obeleži Buhari Muslim od Ibnu Abbas, veli pejgamber sallallahu alaihi wa sallam, ma min ejama l'amel salih fi hinna khayru wa habbu ila Allah min hadhi l'ejam al-ashr. Nema delo koje čovjek može da go napravi da bide toliko vredno i da bide toliko sakano kaj Allah od delo napraveno vo ovije 10 dena. Znači nema delo koje može čovjek da napravi vo nekoje vreme da bide toliko vredno, toliko ceneto, toliko sakano kaj Allah i toliko nagradeno od delo napraveno vo ovije 10 dena. A skabite odmah pomislija وَلَا الْجِحَادُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَلَا الْجِحَادُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ Nitu borba na Allahoviot pat. Znaje što je ashabi najvredno verava? Najvredno nešto verava je dviženje, a to je džihad. Dviženje. Da se dvižiš, da se boriš so sebe, so deca, so nepravda. Da se boriš Allahova zbor da bide najgorna. Da se boriš da imaš sloboda. Da ne nekoj ti zabrani da ispovedaš svoj prava. To je džihad. Ashabi rodeni se vo Mekka i vo Medina. I pejgamber rekao, koji može da umre vo Medina, neka umre vo Medina. Koji će umre vo Medina, ja ću bidem šefatčija. Ама асхабите ја напуштиле Медина. И ама асхаб кој е закопан во Истанбул, Ебу Ејуб Ал-Енсари, зошто? Джихад. Да шират Аллахова вера. Аллахова вера не се шири со сабија. Аллахова вера се шири со ахлак, со карактер, со морал. Асхабите веднаж рекува, Божи пејгамбере, зарем нема некој дело поголемо што може човек да направи? Воле джихаду фи сабилиллах. Ниту джихад од Аллаховиот пат. Воле джихад. Ниту джихад на Аллахов пат. Не е вреден како овие 10 дена. Илла освен човек кој ќе излезе со својот живот и со својот имот, значи и со пари и со крв и со душа. Фи сабилиллах. Излезе на Аллахов пат, фалам ярџа мин шейин бизалик. И не се врати со ништо. Значи и имотот го потроши на Аллахов пат и животот го даде за Аллах. Е само тогаш е повредно од овие 10 дена. Затоа Аллах во Куран вели: "Умен юъзим шаъир Аллах фа иннаха мин таквал кулуб." А оној кој ги почитува Аллаховите прописи, тоа е знак дека има побожност. А јо често пат денеска џума. Ама не е за сите џума. За некој денеска е петок, Рамазан, за некој го е гладување, за некој го е диета, намаз, за некој го е физичка вежба, за некој го е што е тепање на време, аджилам, за некој го е авантура, туризам, гледа згради таму, немојте гледа во чабе, гледа во саатот, колко е висок. Значи, се зависи од кој аспект ги гледаш работите. Може да е двајца во намаз, еден друг, еден да е докај Аллах, кај Аршот, а еден да е во дно на джехеннем. Зошто? Бидејќи едно бија се пули, само кој влегува, што влегува, како прави, умот само гледа колку време побрзо ќе заврши да излезе надвор, а некој ужива да слушне, да научи, да се доближи до Аллах, да направи ибадет на Аллах, дова на Аллах за вожде. И затоа, овие се највредни дунјалучки денови за оној кој Аллах го упати да ги скористи, да ги свати овие денови. И затоа ли пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллям хадис Ахмед, хадис сахих, вели: "Ма мин айям аъзаму инда Аллах, ва ла ахам мин хазил айям аль-ашр." Нема денови кои се толку големи кај Аллах. Ми денови знаме колку се. Колку еден ден? 24 часа. Може да биде ден 28 сати, може да биде ден 15 часи. Не. Кој ќе рече пејгамбер големи денови кај Аллах, кој ќе рече ме овој голем човек, не е голем 200 кила. Ови се големи денови кај Аллах. Значи големи денови, скапоцени денови. Вредни денови. Вала хаб, ниту посакани денови кај Аллах, тови е 10 дена. Фа аксиру, па затоа во нив. Многу
izgovarajte la ila ila tahlil, la ila ila Allah, la ila ila Allah. Wat tahmid, alhamdulillah, alhamdulillah. Wat takbir, i donesuajte takbiri. Allahu akbar, Allahu akbar, la ila ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Mogu. Zato, istinski vernik, revnosan vernik, produktivan vernik, ove zborujući shvati seriozno.